Поранешниот државен обвинител во Соединетите Американски Држави, Рае Вудс, која во моментот е правен советник во амбасадата на САД во Република Македонија, денеска на Правниот факултет во Битола одржа предавање на тема „Судска независност“. Предавањето побуди голем интерес кај сегашните студенти на Правниот факултет кои имаат амбиции во својата кариера да станат и успешни адвокати, а на истото имаа прилика да слушнат и нешто повеќе за правниот систем во Соединетите Американски Држави. And it also involves doing what I'm doing here today. Она што го правам во моментот вклучува моја посета на факултетите каде што се изучуваат правните науки, каде имам средби со наредните генерации на судии и адвокати во Република Македонија. Со нив сакам да ги споделам некои од практиките и принципите на правниот систем во Соединетите Американски Држави, но сакам да слушнам од нив што е она што тие мислат дека е подобро да се воведе во правниот систем во Република Македонија и какви се нивните надежи за во иднина во оваа професија. Не помина многу време од кога јас бев во истото столче на правен факултет во САД и сум среќна што можам да ги пренесам моите искуства на новите генерации. Имунизацијата на судската власт од секакви влијанија претставува неопходен предуслов не само за нејзино успешно функционирање, туку и за успешно функционирање на самата држава и општество. Судската независност е од фундаментално значење. Судиите се темелот на правосудството во една држава, но и на поголемиот дел од општествениот живот, беше истакнато на денешното предавање.